Ние сме 15 задругари, од кои девет мажи и шест жени. Просечна старост е 42 години. Имаме и постари задругари, но имаме и доста млади кои се и под 30 години. Се занимаваме со пчеларство, производи од пчелите, и тоа претежно мед и други пчелни производи. Тоа се млеч, прополис и во најава е производство и на пчелин отров. Имаме одобрен проект од Европска Унија. Вкупниот износ на идејата, на бизнис идејата е 80.000 евра, од кои 25% финансираме ние, задругарите, а останатите 75% ги финансира Европска Унија преку КЕР Германија Луксембург и МРФП. Имаме во план да направиме објект кој веќе е во градба и е во завршна фаза, 90% е веќе завршен. Ќе имаме внатре дел каде што ќе се произведува инвертен сируп, ќе произведуваме восочни основи и ќе произведуваме медно-шеќерни погачи за зимска прихрана на пчелите. Исто така поддржано од нашите донатори е фотоволтаичен систем за напојување со електрична енергија од 3 киловати. Имаме и набавка на опрема за собирање пчелин отров. Основна дејност ни е наводнувањето. Сега планираме да ја прошириме самата дејност, така да направивме ладилник со капацитет од 170 тона и планираме да ладиме и да откупуваме и да препродаваме производи. До изградба на овој ладилник успеавме со аплицирање до КЕР и Македонската развојна фондација, која ни помогнаа, смогнавме сили, аплициравме и добивме грант од 127.000 евра, од кои со кофинансирање, значи 63% се нивни, 36% нашо кофинансирање. Ваков тип на ладилник не е само за ладење, него има и дополнителни опреме со оросувачи, со ионизаторе, со вртачи на ваздух. Во тек е постапката за таа дополнителна опрема со калибратори, со паковачи. Проектот е финансиран од Европската Унија, меѓутоа, а имплементиран преку КЕР програмата и Македонската фондација за развој на претпријатија. Изнесува околу осумдесетина илјади евра, од кои што кофинансирање, односно учество на нашата задруга е околу 32%. Истиот предвидува, односно веќе и набавката е направена, на 12 лактофризери во различна големина, цистерна за транспорт на млеко, како и криоскоп. Уште од набавката останата е набавка на високостелни јуници и кози. Истите ќе бидат доделени на нашите фармери, односно членовите на нашата задруга, како и исто така лактофризерите се поделени по сточарите во кои што тие го чуваат млекото.